Добар ден, ученици! Добре дојдовте во нашата е-училница на часот по математика. Јас сум вашиот наставник Александар. Денес на часот по математика ќе се запознаеме со множење со бројот 5. За овој час потребно ви е тетратката по математика, учебникот по математика број 2, моливче, гума и дрвени боички. Отворете ја тетратката да го напишеме насловот на денешната лекција, а тоа е множење со 5. Има две групи по пет кругчиња. Колку кругчиња има вкупно? Еве се тие две групи, каде што имаме по пет кругчиња. Ајде да ги изброиме заедно. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Видовме дека во овие две групи имаме вкупно 10 кругчиња. Па ќе запишеме. Два по пет е еднакво на 10. Запишете го во вашите тетратки, нацртајте ги кругчињата, обојте ги, па продолжуваме понатаму. На следнава слика имаме задача која што треба да ја решиме. Ајде да видиме која е таа задача. Четири по пет. За да ја решиме оваа задача, јас ќе користам графчиња. Еве неколку графчиња зедов. Сега, следно, ќе нацртам четири групи, каде што ќе ставам по пет графчиња. Еве ги групите. Една, две, три, четири. Сега во секоја од овие групи ќе ставам по пет графчиња. Одиме во првата. Едно, две, три, четири, пет. Сега во втората група. Едно, две, три, четири, пет. Одиме во третата група. Едно, две, три, четири, пет. И во четвртата група. Едно, две, три, четири, пет. Ајде сега да ги изброиме сите групи, колку вкупно графчиња има. Одиме заедно. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Видовме дека во овие четири групи вкупно имаме 20 графчиња. Па ќе биде четири групи по пет графчиња е еднакво на 20 графчиња. Или четири по пет е еднакво на 20. Запишете го ова во вашите тетратки, па продолжуваме понатаму. Сега ќе решиме уште една задача. Три по пет. Повторно ќе користам графчиња за да ја решиме оваа задача. Сега ќе нацртам три групи. Една, две, три. Каде што ќе ставам по пет графчиња. Одиме во првата група. Едно, две, три, четири, пет. Одиме во втората група. Едно, две, три, четири, пет. И во третата група, едно, две, три, четири, пет. Ајде сега да изброиме заедно колку вкупно графчиња имаме во овие три групи. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Значи, во овие три групи вкупно имаме 15 графчиња. Па ќе биде три групи по пет графчиња е еднакво на 15 графчиња. Или три по пет е еднакво на 15. Запишете го ова во вашите тетратки. Откако го запишавте тоа во вашите тетратки, следува и домашна работа. Во учебникот по математика број 2, отворете на страна 46, имате шест задачи кои треба да ги решите. Драги ученици, ви благодарам за вниманието. Се гледаме следниот час. Довидување.